70-тина пчелари од Кочани и регионот присуствуваа на стручното предавање за современа технологија на пчеларење и заштита од болести кај пчелите. Организатор на настанот беше Кочанското здружение Матица, а пред присутните за темата зборуваше Родолјуб Живадиновиќ, председател на Пчеларскиот сојуз на Србија. На предавањето тој подсети на досегашните техники на производство на мед и пчелни производи, како и на новините и достигнувањата што во тој поглед се направени во современиот свет. Тоа е особено важно да се знае затоа што во последните години пчеларите во овој дел од Европа се среќаваат со непогодни временски услови, што придонесуваат за големи штети во производството, а со тоа и за финансиски загуби. Наравно, оваквим лошим годинама како што е ова, ни една секако во овакви лоши години ниту една техника не помага, затоа што климата предизвика да имаме студени ноки, а кога тоа е така, тогаш нема мед. Дојдовме до заклучок дека пчелите ги фати зимскиот период со недоволна храна. Разговаравме на тема како се до тоа да го надминеме и да се подготвиме за наредната година на соодветен начин. Исто така, зборувавме колку е важно да се остават пчелите поголем дел од работите да ги завршат сами, без некои наши преголеми интервенции, затоа што тоа им пречи, посебно ако интервенциите не се направени на вистинскиот начин и ако тоа не оди во согласност со инстинктите и начините на нивното однесување. Според Живадиновиќ, климатските промени со кои се среќаваат пчеларите веќе влијае врз значинот на нивно работење, односно тие ќе мора да ги прилагодат техниките за производство на мед и пчелни производи. Овие климатски услови што ги имаме денес практично не тераат да го менуваме начинот на работење, да се прилагодуваме со кратка паша, затоа што се помалку денови за паша има во текот на годината, што се случува со децении наназад. Мораме во секој момент да имаме пчели со соодветна старосна структура кои се подготвени да искористат секоја паша, па макар таа да трае и еден ден, затоа што тоа е единствениот начин да се справиме со климатските промени и да дојдеме до некакви резултати. Пчеларењето денес е во се потешка положба, поради што необходно е и институциите на државата да дадат поголема поддршка за тоа да се одржи, смета Живадиновиќ. На предавањето во Кочани, присутните со прашања до гостинот се интересираа за српските искуства во заштитата на пчелните семејства од болести, како и за одредени техники на зголемувањето на производството на мед.